Гевгелискиот транзитен центар Вино-Југ нема опасност од заразни болести. Во центарот има едва и 50 бегалци и условите се задоволителни, велат од јавната здравствена установа Гевгелија. Тие денеска извршија редовен увид, констатирајќи дека објектите кои се со капацитет до 2000 луѓе се чисти и добро затоплени. Раководителот на Центарот за управување со кризи во Гевгелија Зоран Лазаревски вели дека просторот и објектите во Центарот редовно се дезинфецираат, а во зависност од потребите и фреквенцијата во Вино-Југ, тоа може да биде од 2 пати дневно до еднаш во неделата. Вчера во транзитниот центар Табановце се регистрирани 6 случаи на шуга и 2 случаи на варичела. Лицата кои се заболени од шуга се на возраст од 14 до 34 години, а заразено е и едно едногодишно дете. Двата случаи на варичела се регистрирани кај деца од 5 и 8 години. Сите заразени се под соодветна терапија, а лицата со кои претходно биле во контакт се изолирани. Во моментов во Табановце има повеќе од 1000 бегалци и мигранти, а санитарните услови не се задоволителни. Катастрофална е ситуацијата и со кампот во Идомени, кој е на неколку стотини метри оддалеченост од Гевгелискиот Вино-Југ. Во шаторите долж граничната линија на грчката страна повеќе од 3 недели кампуваат околу 15.000 луѓе. Недостатокот на хигиенски услови, а особено на техничка вода за миење, станува опасност за појава на многу заразни болести. Последните информации од таму се дека се појавила заразна жолтица.